Почитувани граѓани, ве уверувам, ќе го решиме проблемот со одводните канали, целосното прочистување на отпадните води и со фекалната канализација во општина Илинден. Ќе ве спасиме од зарази, од трошоци, од секојдневните маки што ги имате. Тоа е обврска на секоја одговорна влада. Ова е најприоритетниот проект во програмата на СДСМ која е веќе донесена. Страхотна е состојбата во општина Илинден. Од околу 2000 куќи во населеното место Илинден, односно околу 8000 жители, само 150 до 170 домаќинства се приклучени на бомбастично најавуваната пречистителна станица. Толкав е нејзиниот капацитет. Оваа неодговорна власт ги оставила луѓето да се снаоѓаат сами како знаат и умеат. Едни излезот го нашле во поврзување на своите домови со јавните одводни канали. За време на поплавите, на голем дел од нив, поради надојдената вода по нивите, целата вода со фекалии им се вратила во тоалетите. И овде луѓето сега стравуваат од болести. Други користат септички јами. Може да замислиме септички јами во 21-виот век. Кај не се поврзани со фекална канализација, уште плаќаат по околу 50 евра месечно за чистење на септичките јами, што е голем товар поради огромната сиромаштија. Ние целосно ќе се посветиме на интересите на граѓаните. Еден од нашите приоритети е решавање на целокупната инфраструктура во оваа земја, за што во програмата предвидуваме 3 милијарди евра во следните 10 години. На тој начин ќе ја извадиме Македонија од каменото време и ќе биде цивилизирана и модерна земја.